планираме на 1650 метри на патот кој што поминува преку Галичица према Отешава и Преспанското езеро. Ова е југозападниот крај на Република Македонија, едно големо богатство на биодиверзитет. Го имаме Охридското езеро, Национален парк Галичица, Преспанското езеро и Националниот парк Пелистер. Тие заедно формираат една еколошка средина, богата по својот биодиверзитет и исклучителна флора и фауна. Охридското езеро е најстарото езеро во Европа и едно од најлабоките езера во Европа. Тоа е длабоко речиси 300 метри, односно поточно 297 метри. Но се смета дека Преспанското езеро е уште постаро од него, со тоа што тоа не секој пат го задржало истото ниво на вода во езерскиот базен. Значи, Преспанското езеро го менувало езерскиот базен, се намалувало, се зголемувало, па дури се смета дека и пресушило или пак потполно замрзнало во текот на леденото доба. За разлика од него, сите тие струи и водите и реката која што тече низ Охридското езеро не дозволиле, како и самата негова длабочина, не дозволиле Охридското езеро никој пат да замрзне. Значи, тоа постои 2 милиони години, и во него живе ендемски свет 2 милиони години, кој живее само тука и заради тоа и преживеал, затоа што Охридското езеро никој пат не замрзнало. Е сега во оваа целата структура овдека, како тие комуницираат меѓу себе? Значи, Охридското езеро се наоѓа на 680 метри надморска височина, додека пак Преспанското езеро се наоѓа на околу 750 метри надморска височина. Водата од Преспанското езеро поминува токму овдека, каде што се наоѓаме ние, позади мене се наоѓа местото Злидол, значи тоа е грлото на Галичица, токму овдека под нас поминува водата од Преспанското езеро и дури до 40% придонесува кон полнење на Охридското езеро со чиста питка вода. Тоа и ке го видиме на изворите на Црни Дрим, тоа се всушност изворите на Црни Дрим, кои што извираат токму под манастирот Свети Наум, поминуваат, ја формираат реката, поминуваат низ езерото, излегуваат во струга и продолжуваат кон Јадранското море. Планина Пелистер налази се у југозападној Македонији. Због своје единствене љепоте, ово подручје је 1948. Проглашено националним парком. Та чињеница одредила је да се овдје успешно сачувао низ биљних и животинских врста, те чисте шуме и језера. За ову планину Македонци кажу да је најјужнија планина са алпским карактером. Истина, са својих 2601 метром висине, то је трећа по висини планина у Македонији. Пелистер је дакле импозантна планина, која на својим моћним плећима гиздаво носи бројна језера, окомите стјене и снијежнике који су овдје преко цијеле године. Непосредно испод Пелистера моћно доминира Преспанско језеро. Се викам Славчо Георгиевски, роден сум во село Стење и живеам и работам во село Стење. Цел живот живееме овдека во Стење. Нашиот роден крај е жив, роден крај, живееме тука и живееме и повеќе од туризмот. Да е голема гранка нас ние туризмот тука и Преспанското езеро. Па ако не беше езерото, немаше да имате население. Значи, езерото е еден дел од нашата соседа, значи, угостителска дејност, ние ше ја бавиме и угостителска дејност, а и рибарска дејност. Значи, има и рибари, моментално, кои живеат од езерото. Има многу видови на риби, има и многу видови на птици, така да има луѓе што сакаат да ги видат. Софија Грозданич со своих 80 година сваки дан превали 20 километара из албанског села Горица до обала Преспанског језера, у нади да ће продати неку од својих сушених рибица или теглицу меда. Ова ми је риба сува. Цирони.
Та риба се припрема и ќе се ја опечиш. Ќе печиш и се не во вода врела и ќе ја лупиш, ќе му трниш главчината и ќе ја правиш со масло и со пипер. Podno Pelistera ugodno se smjestila Bitola. Njeni stanovnici emotivno su vezani za svoje mjesto, pa gdje god da žive, ponosno ističu svoje porijeklo. Lično mnogo sam vrzan za ovaj grad, kako zaradi arhitekturata i zaradi okruživanjeto, tako i za lugeto u ovaj grad. Točno za to i pred malce razgovaram, da lugeto se seriozno имат сериозна топлина, имат се уште едно човечко во нив. И ден денес живееме од еден момент на дружење, на гледање меѓу себе. Не вака модерно технолошки кажано, гледање на кафе. Излегуваме се уште на кафе еднаш, два пати, три пати дено. И тоа е некоја традиција која што ни остана и е сериозно добра традиција заради тоа што имаме многу човечки контакт. Не е толку, нема толкава диверзификација технологијата во овој град, но ни е битно да се видиме, да седнеме, да спиеме кафе, да помоабетиме и тоа го правиме многу често. U okviru Nacionalnog parka Pelister nalazi se i Malovište, zanimljivo staro selo koje potiče još iz 16. vijeka. Njegovi stanovnici su cincari, drevni narod koji i danas živi u svom svijetu gatki i sujevjerja. U selu smo zatekli nekoliko starijih stanovnika, sa kojima smo imali priliku uporediti život nekada i sada. Ja sam Paligora Taško, rodin 1931. година живеам тука во село Маловишта, после тоа замина во Битола на школување и сега сум пензионер 20 и кусор години. Селото тогаш беше многу живо, многу народ имаше. Имаше деца, може 5-6, тоа горе беше школото. Имаше од секаде наставници, црквата е в село, селото беше околу 3.500 души, куќи имаше преко 350 и така да луѓето живее од дрварење, од билки, од едно време беа печалбари сите заминаја, кој во Србија, кој ваму, таму и останаа фамилиите тука. После тоа, кога дојде времето на она и се испочна да се иселат луѓето, кој во Србија, кој ваму, кој таму, секаде. Чисто беше влашко село, сега почна веќе да сме мешени, значи сите, синоите имаат сна и македонци. Фактически сите сме македонци, ама, значи, како нација влашка сме, ние бевме тука и сите беа власи. Немаше. Едино една жена имаше земена во тоа време од јавато, што беше тука дојдена, што си имаше венчан еден друг. За нас тогаш беше боли и веселие беше, затоа што имавме секоја село, секоја недела, секој празник имавме забави, игранки село, скечеви одржувавме, све. Сега нема ништо, нема. Не може да видиш ни дети, ни ништо. Једино сега за распус малци има. Иначе, ако не е распусот, нема никој. Све, чим нема школу, нема подавници, немаш ништо, тоа е живото на селото. Имаме доста, селото е богато. Има 5 цркви, манастири.
црква голема, манастир Света Ана, манастир Свети Спас, Света Атана, Свети Ѓорги по село, тоа е све имаше, се гледа по тоа дека селото беше многу големо и богатство. Podno Pelistera je selo Dihovo, a u selu živi bivši uspješni fudbaler Pece Cvetkovski, koji se nakon uspješne karijere posvetio turizmu. Ovo prekrasno mesto se ika Dihovo, a tuka se nađete potočno vo Vila Dihovo, која ја прошлата сезона во Lonely Planet, во најголемиот водич за патување во светот, беше прогласена меѓу 50-те скрин дестинации во Европа, го доби за среќа наша седмото место. Како бивши фудбалер на Пелистер, играјќи фудбал, отидов во странство во Данска, се вратив назад, им препорачувам на сите да одат во странство, да засакат својот крај. Кога одлучив дека ќе работам со туризам, сите беа малку скептици. Очекуваа како во едно село ќе дојдат туристи. Значи јас си поставив три работи: да биде чисто, просто, али практично. За таа помош начекав Господја која беше Амерички мировен волонтер во Македонија, кој ми помогна со 32 волонтери да го исчистиме селото и крајот. Значи првиот услов го задоволивме: да биде просто, со оглед дека имаме природа. Македонија има 280 сончеви денови. Имаме река и добра храна. Патувајќи ни сето, сфатив дека човекот мора да прави само 4 работи. Секаде, и во Африка, и во Босна, и во Америка, и тука во Дихово. Мора да спие, да јади, да се напие нешто и да оди во тоалет. Сите тие работи ние ги имавме. Плюс патувајќи, сето тоа е заедно туризам. Кога со 280 сончеви денови Македонија има една прекрасна храна. Што не е тоа пластика, него е реална храна. Краставица, домат, пиперка. Кога туристите се воодушевени. Благодарение на тоа Lonely Planet не прогласи за 2018 година меѓу 10 највкусни дестинации скриени за 2018. Nedaleko od Peceta živi nadaleko poznati pčelar Naco Jovčevski, koji poznaje svaku pčelu Pelistera, živi s njima, a njegovu ljubav ne mogu umanjiti ni brojni ubodi. Со пчеларство се занимавам од 17 години, од 16 години, значи веќе 13 години активно работам. Покрај со пчеларство работам и со апитуризам. Тоа е нешто сега ново и актуелно. Значи, првично беше поентата да се започне со производство на здрава храна, пошто живеам во таков предел, имам можности за да го работам. Тоа го започнав во 2005-та, па се зголеми бројот. Почнав, значи, активно да го работам, се до еден момент кога видов дека може нешто да има дополнително, а веќе почнува се случува некои години да бидат лоши, значи да со климатските промени некој годин има доволно мет, нема, некој нема доволно мет и од 2014 се одлучив да работам со апитуризам. Значи апитуризмот значи вклучува отварање на пчелни семејства, воркшоп, значи отворат, има луѓе кои што првпат се сретнуваат со пчели, пчели видели само на YouTube пример и тука доаѓаат, секој добива одело, се облекува. Доколку не е алергичен и сака, може да се вклучи во работата, во процесот на центрифугирање на мед, прегледување на пчелни семејства. Значи, земат самите гости, ги отворат сандаци, земат рамки, дегустират пчелни производи директно од кошниците и така натаму. Исто така се одржуваат и презентации и дегустации на пчелните производи. Пчелите се најсовршениот организам, да го наречам, во природата. Значи, таму точно се знае секој кој што треба да работи.
живеат во една хармонија. Се знае, има една матица, таа организира цела заедница, таа држи под контрола, така да речам, во наводници. Значи, како заедница се совршенства. Пчелите не препознават, премногу до сегашното искуство не препознават, меѓутоа работата со пчели бара доста смиреност. Пчелите може да бидат агресивни доколку си нервозен, брзо работиш, нестручно работиш, тогаш пчелите го вознемериваш и сте агресивни. Иначе при нормални услови, значи смирена работа, нема никаков проблем со пчелите. Područjem planine Pelister upravlja istoimeni nacionalni park. Се наоѓаме пред инфоцентарот на Националниот парк Пелистер, кој што е прогласен во 1948 година, прогласен заради убавините што ги поседува. А основни феномени за прогласувањето на паркот е, ево, ова е прекрасната убавица Молика, потоа камените реки, двете леднички езера, флората, фауната, богата фауна на Пелистер, значи, а тие феномени се за тоа што е прогласен Националниот парк Пелистер. Дваесет и девет години во Националниот парк вработен. Значи, нема место што не ми е познато на Пелистер. На врвот и на Големо езеро сум бил повеќе од 1000 пати. Така да, Пелистер го познавам како на дланка. Има секакви случаи во моето работно искуство и загубени планинари, деца. Има и убави работи кои што се случувале во паркот. Така да, паркот за мене е една убавина што не може со збор да се каже, само да се види Националниот парк Пелистер. Пелистер, името го добил, има две преданија за Пелистер. Едно е од петто игличестиот двор Молика, пет листа Пелистер. Или од грчкиот збор, другото предание, од грчкиот збор Перистери, кој што значи гулаб со расширени крила, сивите камења на трите врвови личат на гулаб. Тие се две преданија за Перистери. Пелистер е задивљујуће лијепа планина. Са својим пространим плећима чува бројна језера, ендемске биљке и заштићене врсте животиња. Па ипак, највриједни ресурс су људи. Један од скромних становника Пелистера је Јонче Илјески. Јонче је син Димета Илјеског, харизматичног македонског алпинисте, који је након успешног успона на Монт Еверест заовјек остао заледжен под његовим врхом. Као што је био и његов отац, Јонче је запослен на телевизијском торњу на врху Пелистера. Данас не ради, па је учествовао у традиционалној бициклистичкој тури преко Пелистера. Вчера и денес се одржа по трет пат велосипедска тура на Пелистер, организирана од клубо, байк клубо Ајде да возиме, на името на клубо. И имаше околу 50 учесници. Малце откажа, доста велосипедисти откажа поради времето, временските услови. Имаше најави за дожд и така, па успешно се качија 50 души, 50 велосипедисти. Меѓу нив исто бевме и ние. Денес планирана е турата од Големо езеро, значи од планинарскиот дом Големо езеро, да се оди кон врво, кон Пелистер врво, и од таму се спуштат пак по истиот пат кој се качувавме до Битол.
можам да речам дека сум пораснат еден на Пелистер, на планината. Мојот татко, значи, како, не знам, пред на 9 месечно возраст, прв пат ме донесе во ранец, тогаш немаше во то време не специјални ранци за деца, за мали деца, и така да тогаш беше само ранец, и во ранецо ме донесе на врва на Пелистер. И од тоа почнува таа моја врска со планината. И после тоа уште поголема врска е поврзана со мојата работа. Работен сум на Пелистер на предавателниот пункт на Македонска радиодифузија веќе 18 години. И така да сите коцки се ми се наредени, значи работам работа која сакам и нормално на планина, и тоа исто сетото се надоврзува. Значи, називно скијаме, турно скијање, фрирајд скијање, летниот период хайкинг, байкинг, маунтен байкинг. Цело време, цела сезона на Пелистер сме со некоја активност. Kao u ogledalu, vlastitu ljepotu Pelister ponekad vidi u jezerima koje posjeduje. Jedno od takvih, možda najljepše, je veliko jezero pored kojeg se nalazi i planinarski dom. Tokmo i sega se naugjame na golemo jezero, 2218 metri, kada što planinarskoto društvo Pelister ima podignato planinarski dom, imenovan vo čest na našata planinarska legenda Dimitar Ilijevski Murata. Од тука имаме едно час и половина за да стигнеме до врвот. Всушност е многу интересно, бидејќи самата местоположба на планина Баба и врвот Пелистер ни нуди една пристапност од сите страни. Значи, може да се стигне до врвот по различни патеки, кои што водат од Преспанската страна или кои што водат од Битолската страна. Ние сега се движиме од страната, каде што сме од Битолската страна, преку Големо езеро и ќе се патиме кон врвот. Додека сите тие значи патеки се маркирани, и оваа планина на вистина нуди еден широк спектар на можности за сите авантуристички планински спортови, како што се планински велосипедизам, планинарење, параглайдинг, качување на карпи, пешачење, планинарење и така натаму. Инаку Големо езеро е едно од тие се уште непресушени глацијални езера на Пелистер, кое што е долго 233 метри во просек, секако дека водостојот се менува зависно од сезоната, широко е 163 метри, а длабочина има 14,5 метри. Имаме и други глацијални езера кои што се непостојани, односно тие знаат да пресушат во летниот период. Planinarenje planinom Pelister je ugodno. Široke livade i velika visina nude vam mogućnost da se opušteno krećete i nesmetano uživate u prekrasnim vidicima koji vam se nude. Izlaz na sam vrh upravo je takav. Posljednjih nekoliko stotina metara smo se kao opčinjeni kretali do samog vrha. Tu nas je čekala spomen ploča Dimetu Ilijevskom. Na moje ogromno zadovoljstvo, po treti pat so vrhove Balkane i Alžezira Balkan se naujeme na tretijot po visina vrh vo Republika Makedonija, vrhot Pelistar 2601 metar. Inako, za nas ova planina predstavuva najjužnata planina so alpski karakteristiki. Овдека се наоѓаме токму на Димевиот врв, каде што се наоѓа и Димевиот споменик со дел од неговата упрема. Повторно, имаме среќа да уживаме еден добар поглед од овде. Може да се каже дека на дланка се гледа скоро пола земја. И зад нас се наоѓа Преспанско езеро.
Од другата страна ни е Битола, другите врвови на Пилистер. Се гледаат врвовите Галичица, од каде што преминавме всушност, Албанија и Грција и така натаму. Но буквално од оваа позиција, стратешка позиција, се гледа цела, еве, барем половина земја на дланка. Една препорака да сите планинари кои што доаѓаат овде, времето на вистина знае да биде променливо и воопшто оваа планина не е за подценување и покрај тоа што вака изгледа Питома, таа може да биде на вистина сурова во однос на временските услови, затоа препорачувам на сите планинари да носат соодветна опрема, да се подготват и за ладно и за топло време, да понесат и топла облека и крем за сонце и добри обувки. И зависно од која страна ќе пристапуваат, значи патеката може да биде полесна или позахтевна. Например, имаме Кравењарот или болници каде што се гази преко огромни камења и навистина треба да се внима. Значи станува збор за искачување од над 1000 метри, висинска разлика и температурни разлики кои што може да достигнат и до 15 степени. Ако имаме во Битола или во подножијето на планината некои 15 степени, овде на врвот може да очекуваме вистинска зима.